Денешните предизвици се поинакви од оние пред 10 или пред 15 години. Не се секогаш груби и не се секогаш видливи. Понекогаш доаѓаат тивко преку економската зависност, преку медиуми што едва и обстојуваат. Затоа на помош тука секогаш ни се колегите од самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници. Преку слаб тужби, правно насилство што треба да ги замолчи новинарите со судски трошоци, со непроспиени ноќи, со психичка тортура. Затоа ја имаме мрежата на адвокати. Преку алгоритми што ја наградуваат сензацијата, а не проверената информација. Затоа ги имаме само регулативните тела. Сакам да ја истакнам клучната улога на снимателите, на фоторепортерите, на сите медиумски работници, како нераскинлив дел од медиумскиот систем и колективната меморија на државата. Ова истражување за корупцијата и за пропустите во системот кои се појавуваат, кои ја предизвика оваа трагедија, беше многу полошо и многу потешко, бидејќи знаевме дека секогаш нашите прилози, нашите истражувања ги гледаат и луѓето кои претрпеле човечка загуба на сопствени деца и поинаку ја гледаат структурата и на нашите истражувања, поинаку ги слушаат нашите зборови. Тоа беше голем да кажеме предизвик и голема тешкотија. Кочани е пример како потврлувањето на системот може да резултира со најголемата трагедија со која што се соочи државата. Кочани треба да биде лекција, дека сите треба да ги следат правилата и да не ги заобиколуваат, бидејќи некој тоа ќе го чини слободата, а за жал некого ќе го чини животот. На крајот, сакам да се заблагодарам на Телма, која што мислам дека е единствената телевизија која што ја препознава потребата од истражувачко новинарство и секако на целиот тим од техника, монтажери и сите останати што работеа на емисиите. Како општество, како да побрзавме да го заборавиме Кочани и да си продолжиме со нашите животи. Некако заборавајќи го Кочани, за да не ја нарушиме удобноста на нашето секојдневие, исто така заборавивме да имаме емпатија кон луѓето кои што изгубија се. И драго ми е што оваа година наградата припадна на тема, а не на едно засебно истражување, бидејќи уште еднаш новинарите ја докажаа причината за постоењето на оваа професија и се надевам дека истото ќе го направат и другите професии во државава.